Ја сум Ивица Ѓорѓевски, советник во Општина Тетово од редовите на ВМРО ДПМН. Знаеме дека Тетово со години назад се соочува со проблемот со дивата депонија, која го загрозува значи здравјето на сите граѓани кои живеат во град Тетово, без разлика на нивната верска, етничка, религиозна или било каква друга припадност. Во неколку наврати, како советници на град Тетово, сме интервенирале до Советот, како советници, значи во Советот на Општина Тетово, до градоначалникот на град Тетово, до комуналното предпријатие на град Тетово, но од нивна страна не сме наишле на позитивен одговор, односно наидуваме на бесчујност. Значи, на неодамнешната седница на Комисијата за финансирање и буџет, пратеникот од редовите на ВМРО ДПМН од Тетово, господинот Горан Манојловски, даде своје објаснување за амандманот кој бил поднесен за изработка на физибилити студија за изготвување на регионална депонија во град Тетово. Од страна на Социјалдемократскиот сојуз, ова едногласно беше отфрлено, како и од страна на Министерството за финансии. Исто така, како советници на град Тетово, претходно имавме изготвено работна група, на која требаше, и самите знаете, да биде како главен покровител градоначалничката на град Тетово, Теута Арифи, работна група која ќе се занимава со решавање на овој горчлив проблем кој го засега градот, но до ден денесен тоа остана само на парче хартија, таа работна група не се состана и направи ниту еден состанок, не отпочна со работа. Како советник цврсто стојам зад иницијативата на ВМРО ДПМН, еднаш за секогаш да се реши овој проблем, кој што значи од ден на ден станува се потежок и потежок. Вчера знаеме дека оваа депонија повторно се запали и при тоа доведе градот Тетово да наликува како Чернобил. Во воздухот се простираше чад кој наликуваше на запалена, како да гори, буквално еден стамбен објект, односно буквално значи стигна до целиот, до сите делови на град Тетово. Чадот го почувствуваат сите, без разлика на возраст, етничка припадност и така. Значи, со тоа се докажа дека оваа депонија значи, е во штета на сите граѓани кои живеат во град Тетово.